нашите фудбалери разбирливо се во комплетна изолација, контакт со нив нема, само на оние службени делови што ги организира УЕФА, тоа беше вчерашната пресконференција. Денеска нашиот национален тим, еве додека разговараме, нашите гледачи кои што не следат на Facebook гледаат сегменти, делови од последниот тренинг на нашата фудбалска репрезентација. Ги слушнавме и видовме изјавите на делот стручниот штаб на македонската фудбалска репрезентација и секако онаа провокативна изјава на Кристијано Роналдо. Ти си таму, како е гледаш атмосферата пред почетокот? Дали португалците се однесуваат само уверено, но дали се и предпазливи во своите изјави пред се? Па дека се само уверени се, и не би требало да биде поинако, сепак имаат мулти милионерски вреден тим, имаат Кристијано Роналдо, Жота, може би Бернардо Силва, кој во моментов еден, според формата, најдобрите фудбалери во Европа и во светот, и ако е поинаку, би било опасно за нив и не би било фудбалски логично. Но внимаваат. Внимаваат затоа што знаат што е се случи на Италија, затоа што не знаат како што самите велат што да очекуваат од Македонија, дали ќе се обиде нашиот тим да одигра агресивно или ќе се повлече во двоен дефанзивен блок, а тоа значи малку простор за мокниот португалски напад, но се оптимисти во секој случај прифаќаат дека се фаворити, има само една доза на предпазливост со која што се обидуваат да ја намалат еупоријата, која што е кај јавноста, кај навивачите на Португалија, кои не признаваат ништо друго освен пласман на светско првенство, што за Португалија би било осмо и нив не ги интересира, навивачите се толку убедени дека се многу подобри од Македонија, туку што не само што неа ставаат под знак прашање победата, туку очекуваат таа да биде, ајде да не речам убедлива, ама да не биде загрозена. Игравме еден прекрасен надпревар против Италија и успеавме да ги совладаме на нивни италијански начин. Ке има ли Милевски еден посебен португалски рецепт за да ги совладаме и португалците на стадионот Драгао? Сигурно има. Јас знам дека Милевски е толку детален што внимава на сите нијанси. Подготовката е максимална. Сега кога имате само неколку дена за два тешки надпревара, вие тоа на терен веројатно многу малку може да одработите низ тренинзи и покорисна е веројатно видоанализата на можностите и она што најчесто го прави противникот во случајот Португалија. Прашање е сега дали нашата репрезентација ќе се реши да биде похрабра од дуелот со Италија. Во овој случај имаме опција за такво нешто, затоа што во тимот ќе се врати Ели Фелмас, кој може да игра и во средината, а верувам дека е покорисен малку понапред како поддршка за офанзивците, но и ова ќе биде уште еден натпревар во кој што Македонија ќе игра колку што ќе ја дозволи противникот. Иако не сум сигурен дека Португалија ќе тргне офанзивно, фуриозно уште од стартот, поучено од искуството на Италија, иако според потенцијалот на паѓачки што го имаат португалците, тоа е за очекување од нив. Не знам дали ќе ја препиша тактиката против Турција, кога стартува одлично со желба да постигнат брзи голови, постигна гол 2 за 20-тина минути, иако тоа прво полувреме покажува дека се ранливи. На тој надпревар, особено во прото полувреме, Турција одигра технички многу квалитетно на средината на теренот и им недостигаше само она последно додавање за гол. Ако Македонија одигра во тој стил, па и да не е така, нека е и една затворена варијанта, однапред ништо не може да се прогнозира. Ајде да кажеме дека Португалија во своите редови го има еден Роналдо. Од што најмногу може да се плаши селекторот? Спомна, еве и ти ќе бидеме по-конкурентни, барем во средината на теренот. Макар што и на предходниот дуел против Палермо сите одиграа максимално и беа ангажирани и покрај таа затворена формација. Може ли да изненадиме сега затоа што го имаме Ели Фелмас и можеме да ја направиме таа брза трансформација, можност или плюс повеќе за контранапад и загрозување на голот? Па мислам дека можеме. Ели Фелмас треба да го донесе тоа. Сега, без разлика кој ќе игра во нападот, на добра топка од Барди, една изнесена од Адеми, може да ни донесе некоја квалитетна контра со тоа што за разлика од Италија против Португалија тоа ќе треба да го правиме со повеќе фудбалери на противничката половина, не да биде оставено како голот против репрезентацијата на Италија индивидуална акција на Трајковски. Мислам дека ќе треба тука сега Ели Фелмас, Барди,
што повеќе да бидеме на противничката половина, меѓу другото, ако не можеме со дадавање низ акција, тогаш да изнудиме некаков преки корнер, слободен удар, а тука сме опасни. Мислам дека и португалците имаат играчи кои што можат многу бргу да ја преселуваат топката на нашата половина. Каде го гледаш бедемот на македонскиот национален тим? Па мислам дека не треба да се затвориме преблиску, да им дозволиме на португалците лесно, без игра да стигнат на 20 метри, затоа што тука тие може да одиграат минијатура. Португалците немаат класичен напајач. Не е тоа ни Роналдо, не е ни Жота. Тоа се офанзивци, ама не се класични деветки, како што е, например, Силва. И може да одиграат двојни додавања на кратки пасови, да освојат простор во малку метри во нашиот 16-тник. Јас да бидам искрен, најмногу се плашам од Бернардо Силва. Игра во одлична форма. Жота сезонава игра маестрално, иако во моментов може би не е на идеално ниво. Кристијано Роналдо може да не игра ништо. Еден шут, еден мал попуст од судијата кој што ВАР не може да го открие и најте одма стигнувате во проблеми. Така. Иако имаме денеска добар судија. Телор е најдобриот англиски судија и е внимателен околу УЕФА сугестиите, го користи правилно ВАР-от. Мислам дека од тој дел не треба да стравува. Сигурно дека нема да стравуваме како против италијанците кога Турпин или Турнир, како се викаше тој судија, Турпан. Да, Турпан 80% од играта знаеше и многу често да е сецкана во корист на италијанците, но и тоа не помогна. Сакав само да те прашам, рече дека Кристијано Роналдо може со индивидуален потек да го реши надпреварот. Но дали македонската репрезентација може со индивидуален потек да го реши надпреварот и покрај тоа што видоа цел свет дека едно добро спуштање на Александар Трајковски, еден фантастичен удар кој што не беше случајност против Италија, го реши тој надпревар. Може ли да извоиме некој од нашите репрезентативци кои можат уште еднаш со свој индивидуален потек, не знам, слободен удар или налетана топка од центар шут да го реши овој дуел? Па, јас сум меѓу оние што сметаат дека ние денеска треба да одигнеме како што најдобро знаеме, а тоа е колективно. А ако очекуваме од некој индивидуално, треба да ја донесеме топката за прекин на 25-20 метри на корнер. Па тука една бомба на Барди, на Лиоски. Некаква мешаница да не посака да остане по некој... Зошто да не посака еден слободен удар, така да дојдеме до 19 метри и да се случи таа бомба што јас предпоставувам дека ќе се случи? Добро, еве, убаво предпоставуваш. Значи, тоа е тоа. И едно што велам, во фудбалот е непредвидливо. Некој корнер топката ќе остане на нечија рамо, ќе падне на нечија нога, ќе се залета Пепе, ќе собере некој наш фудбалер, ќе дојде до пенал. Значи, мора тие ситници да ги бараме денеска, затоа што ова е надпревар на највисоко ниво. Така, и овдека деталите решават. Не сега, не посакувам варијанта денеска Португалија да биде супер разиграна како што потенцијално може. Не верувам баш во такво сценарио, ама ако дојдеме да биде тоа тежок матч, например, па нека и за гледање да решава нешто ситно, ајде да го свртиме тоа на наша страна. Мора да го свртиме тоа на наша страна. Инеко да ти кажам, тука круг на пријатели и љубители на фудбалот направивме една симулација на Фудбал менеджер. Искреиравме еден пач и направивме дуел Португалија-Македонија и таа симулација 10 пати ја повторивме. Од тие 10, 9 излезе дека надпреварот завршил на продолженија во регуларните 90 минути. 1-1, стрелци на головите Диего Жота и Елиф Елмас и на пенали Македонија оди понатаму. Значи, оваа симулација ја направивме 10 пати, од кои што 9 пати се случува исти стрелци на головите, дали така сакаше да ја направи менаджерот, но сакавме да видиме дали може нешто што е таму случајно да се случи и во реалноста. Дали сме подготвени за продолжение? Апсолутно. Што подолго оди мечот, а Португалија нема предност, тоа е наша предност. Ајде се обидам да погодам.
Вака, не би посакал Португалија денеска да биде на врвно ниво. И денеска ние ако изгубиме, не дај Боже, тоа ќе биде, па да не речам лесно, ама ќе биде предвреме завршен меч. Меѓутоа, ако не примеме гол во првите 20 минути, тогаш ќе се зголеми притисокот кај Португалија и мислам дека мечот ќе оди кон пенали. Е, сега ќе си бидам контрадикторен, да го разбиам малерот. Сакам да биде овој меч како во Саутемптон. 2-2, па Роналдо во та серија нека ја прати на трибини од пенал. Знаеш, во текот на вчерашниот ден, кога имавме исто овака една емисија, ние цело време тука алудираме, многу сакаме да добиеме една фотографија или еден видео кадар од солзите на Роналдо, кои што ќе наликуваат на дуелот против Грција, кога Португалија напаѓаше, и Грција стана европски првак, а имаше толку солзи од Роналдо, сакаме да се повтори, да се повторат тие солзи, и јас ветувам дека во нашата емисија, ако се случи тоа, еден месец ке врти таа фотографија и тоа видео, многу ги сакаме тие солзи кои што знаеме дека се одлично платени, но треба да направат и тие малку пауза. Зошто да оди на Катар да игра футбол, кога може да појди на Катар да се одмори? Дали се согласуваш? Време му е. Согласувам, знаете како. Не треба да бидеме сега да претеруваме, да се расфрлуваме. Така, така. Со некакви провокации, не дека португалците нас не слушаат сега или знаат што се случува. Кај нас ништо не ги интересира тоа. А мајде бидеме скромни како што се фудбалерите, затоа што мислам дека скромноста е врлина, предност. Нашите фудбалери ја има, таа не треба да биде претерана, па да влезете во анемија. И она што викаме ние во Скопје, да го избегнеме тој чалам предвреме, ајде со скромност, а со срце да одиме во Катар. Така, еден наш слушател во меѓувреме на социјалните мрежи пише, вика, праша го Горан, сака вика да погоди, ама да каже точен резултат. Реков 2-2 и пенали за Македонија. 2-2 и пенали за Македонија. Контрадикторно, иако е контрадикторно од се оно што зборувам денеска, дека Македонија за да погоди треба да игра цврст меч без голови. Ама еве, нека биде како во Саутемптон. Ајде. 2-2 и велам Роналдо нека промаши на крај. Значи 2-2, гол од корнер на Ели Фелмас и Роналдо да промаше шанса во 95-та минута. Кој сака нека да биде? Сака? И два автогола нека бидат на Португалија. Па зошто да не, да играше Пепе, сигурно дека ќе очекувавме таква шанса 90%. И тој од силина може топката во својата мрежа да шутне. Сакав да прашам, таму има, верувам, спортски новинари од нашава земја, какви се муабетите меѓу вас? Види, ние не сме во позиција да и се закануваме на Португалија фудбалерите и ичпак. Ајде, ние може интерно да се надеваме, да си правиме планови, да не речам да сонуваме. Види, никој не знае што може да се случи вечер. Мислам дека ниту пак фудбалерите, е сега желбите се сите наши, светско првенство во Катар, вака или онака, пенали или 90 минути, 120 минути. Па нека биде некоја грешка некогаш во наша корист да не посака. Се едно, значи никој овде не е дојден за да се предаде. Меѓу другото и ние не знам. Така, коментаторот, знаеш коментаторот кој што ја коментираше Италија, Македонија од Саудиска Аравија, која постигна Трајковски голот, мешаше Алах Трајковски Алиоски, Алах Трајковски Алиоски, нека биде и вечер. Нека биде и вечер. Играат таму во Саудиска Аравија, да. Добро, Горан, па јас ти благодарам што одвои време вака, знам дека имате и сигурно некои додатни активности таму. За крај морам да прашам, ме интересира едно прашање. Дали МРТ ќе врши пренос вечерва? Последната информација што ја знам, не. Не знам како се одвиваат програмите, преговорите, не сум вклучен. Во тоа, за жал, тоа е мојата последна информација што имам ја. Така. Сепак спорт клуб е собственик на правата на сите квалификациски мечеви, вклучувајќи ги и баражите, со тоа што македонската телевизија еве верува во македонските фудбалери, па веќе однапред ги купи правата за емитување на светското првенство во Катар. Добро, значи МРТ предвидува дека
Македонија ќе оди во Катар. Се шегувам малку. Да. Нема проблем. Ти благодарам, Ептен, за овој разговор и да знаеш дека имавме гледаност на разговорот и многу лайкови и многу коментари за она што малку го продискутиравме, толку и ни треба. Ти посакувам еден убав, пријатен фудбалски португалски ден, каде што на крајот ќе видиме со некоја фотографија, со па еве нека биде со едно пиво во рака понад преварот. Нека биде и 120 минути, нека бидат и пенали, само да завршиме како што треба. Благодарам многу и поздрав за вашите гледачи, се едно слушатели, и вечер за Македонија со срце. За Македонија со срце, и тоа како со отворени пенџери на соседи, пријатели, сите кумови, сватови, мора сите да се гледа вечерва. Ти благодарам уште еднаш и навистина поздрав до сите таму, имајте убав спортски ден. Поздрав. Na karta golemi vo duša ta pa nekad bije svetot nekad sluša.